Рибата од родот групер е прогласена за најздравата риба на светот, надминувајќи го популарниот лосос. Според анализата на BBC, груперот постигнал 89 од 100 поени на скалата за хранлива вредност, што го сместува на врвот на листата. Во 100 грама групер има околу 20 грама протеини и само 79 калории, со значително помалку заситени масти во споредба со многу други видови риби. Иако лососот и натаму останува еден од најдобрите извори на омега-3 масни киселини, груперот нуди поголема вкупна хранлива густина и подобар баланс на нутриенти. Експертите нагласуваат дека вклучувањето на риба во исхраната барем два пати неделно има бројни здравствени придобивки, од подобрување на кардиоваскуларното здравје до заштита на мозокот и зглобовите. Новите податоци, сепак, покажуваат дека груперот заслужено го презема местото на крал меѓу здравите риби. Боровниците се вистинска суперхрана за мозокот, богати со антиоксиданси кои го штитат од стареење и го поттикнуваат неговото здравје. Редовната консумација го подобрува памтењето, концентрацијата и протокот на крв во мозокот, а притоа тие се нискокалорични и богати со витамини. Клучната состојка, антоцијанините, ги подобруваат невролошките функции и го намалуваат ризикот од Алцхајмерова болест, додека истовремено го стабилизираат нивото на шеќер во крвта. Боровниците, исто така, го подобруваат расположението и го намалуваат стресот, што ги прави идеални за студенти и луѓе изложени на ментален напор. Овие мали, но моќни плодови го поттикнуваат создавањето на нови нервни врски и ја поддржуваат когнитивната функција. Може да се јадат свежи, замрзнати или во смути, а најдобро се комбинираат со јогурт или овес за здрав и енергичен појадок. Ова јадење го спојува најдоброто од сѐ, мирисот на топло, печено тесто и богатиот вкус на растопен кашкавал во комбинација со шунка и свеж спанаќ. Златно печениот ролат е идеален како брз ручек, вечера или пред јадење кога ќе ви се најават гости. Подготовката е едноставна и брза, а резултатот е секогаш импресивен, крцкав од надвор, а сочен и кремаст одвнатре. За подготовка потребни се 500 грама лиснато тесто, 150 грама шунка, 150 грама рендан кашкавал, 200 грама спанаќ, едно јајце, две лажици кисела павлака, сол и бибер. За премачкување се користи уште едно јајце, а по желба може да се додаде сусам или рендан кашкавал одозгора. Сите состојки се редат врз тестото, шунка, фил од спанаќ и павлака, па кашкавал, и се завиткуваат во ролат кој се премачкува со јајце и пече 25 до 30 минути на 200 степени Целзиусови, додека не добие златна боја. Ролатот се остава кратко да се излади пред сечење, а највкусен е кога се служи топол. Одлично се комбинира со јогурт, кисела павлака или свежа салата, и е совршен избор за вкусен, домашен оброк што секогаш остава впечаток.